Точно е дека пред се главниот заклучок е дека постои отсуство на жените во медиумите и отсуство на прашањата за родовите, на родовите прашања или прашањето на родовата еднаквост. Тоа е еден главен заклучок. Од друга страна, начинот на кој што се прикажани жените или се портретираат вообичаено е, за жал, често виктимизацијата. Значи, кога, оние случаи кога жената е жртва, дали на семено насилство и слично најчесто што се случува или во други обштествени релации и контексти, е тоа жена која што е жртва и која што нели треба да се некој да заштити, да се изнајдат механизми обштествени во кои што може таа да биде на некој начин спасена. Другата тема која што често ја жената и допринесува за потврда на родовата асиметрија е портретирањето на жената во рамките на домот и на семејството. Тоа е исто така една доминантна позиција на жената, која што исто така во истражувањата за портретирањето на жената во медиумите се покажува, тоа е дека утврдување на оние патриархални вредности за тоа што треба да биде примарниот интерес или во кој домен жената треба да биде најактивна и најисполнета. Од друга страна имаме отсутство или многу мал број на жени кои што се во улога на експерти, на јавни личности кои што се во јавната сфера и кои што зборуваат и за прашањето што ги засегаат жените, но и воопшто на оно што се одразува, да речеме, во секојдневието, почнувајќи од економијата, па се до спортот и културата.